Огромни финансиски штети претрпел туристичкиот сектор во земјава како последица на COVID-19 пандемијата. Во 2020 година бројот на туристи се намалил на 467.514, наспроти регистрираните 1.184.963 домашни и странски туристи што ја посетиле Македонија во 2019 година, покажуваат податоците на Државниот завод за статистика. Најголемо е намалувањето кај странските туристи, па така македонските туристички центри лани ги посетиле 118.206 гости од странство, кои оствариле скромни 252.930 ноќевања. Една година претходно во земјава имало 757.593 странски посетители, кои минале 1.577.771 ноќевање. Како последица на ваучерите за туризам што ги додели владата и поради затворените граници за патување, бројот на домашни туристи во 2020 година бил намален, но не толку драстично како кај странските гости. Во 2020 година се регистрирани 349.308 домашни туристи, односно за 18,3% помалку во споредба со претходната година. Во периодот од јануари до декември 2020 година, во однос на истиот период од претходната година, бројот на туристите е намален за 60,5% и тоа кај домашните туристи има намалување за 18,3%, а кај странските има намалување за 84,4%, се вели во извештајот на Државниот завод за статистика. Бројот на домашните туристи во декември 2020 година во однос на декември 2019 година е зголемен за 20,7%, а бројот на странските туристи е намален за 85,2%. Бројот на ноќевањата на домашните туристи во декември 2020 година во однос на декември 2019 година е зголемен за 2%, а бројот на ноќевањата на странските туристи е намален за 81,6%.